кампањата паркира е совесно, е од превентивен карактер, пред се во пресред на новогодишните и божичните празници, кога имаме зголемен број на учесници во сообраќајот и возила и пешаци, со тоа што нели наши сограѓани доаѓаат кои што се на привремена работа во странство. Имаме поголем метеж во сообраќајот, непочитување на сообраќајни правила и прописи, меѓутоа, како најголем проблем е непрописно паркирање и застанување, односно нашите навики дека до дуќан треба да застанеме, да влеземе, да пазариме и натаму да продолжиме. Значи, целта е на ова јакнење на свеста кај сите учесници во сообраќајот за правилно и прописно паркирање. Тука во соработка со училишни сообраќајни единици, со Општински совет за безбедност на сообраќајни патишта, денеска ја започнуваме оваа кампања која што ќе трае еден подолг временски период. На секое возило кое што е неправилно паркирано се земаат податоци, се врши проверка чија собственост е и ако собственикот не е тука се остава на шофер шајбна. Ова е нешто исто како прекршочен платен налог за истиот прекршок, меѓутоа е од превентивен карактер со совети од другата страна дека нема да биде каснет учесникот во сообраќајот овој пат, туку му се укажува понатаму да даде допринос за зголемување на безбедноста во сообраќајот. Доколку возачот на тоа возило е тука, исто учениците му укажуваат на поголема безбедност во сообраќајот, му се врачува прекршочниот платен налог и бидејќи сега е нели нова година, се врачуваат и честитки за среќна и безбедна 2021 со повеќе совети внатре во самата честитка ставени. Инаку во наредниот период ќе следуваат поинтензивни кампањи и што поголемо присуство на наши полициски службеници кои првенствено ќе влијаат превентивно со укажување да имаме поголема безбедност и проток на сообраќајот, а додека за оние најнесовесните секако дека ќе се поднесуваат и соодветни прекршочни платни налози. Согласно новиот закон за безбедност во сообраќајот на патиштата, со превземање на мерки, согласно новите одредби ќе се започне од денес. Сега дека завршена годинава, како ќе оцените со оглед на проектите и оно што беше во врз основа на безбедноста во сообраќајот и на последиците кои што нели непочитувањето ги остава, оваа година може да ја процениме како многу побезбедна од предходните години, пред се во намалениот број на жртви во сообраќајот, во зголемен број на кампањи, во повеќе почитување на сообраќајните правила и прописи. Всушност денеска имавме и работна средба со представник од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, кој што Куманово го посочи како еден од најактивните градови во државата кој што работи пред се на превентивен план. А во однос на другите проекти кои што ОЦЕК за превенција ги работи, со оглед нели дека бевме во услови на пандемија, на зафатеност со вирусот, се она што беше планирано го реализиравме, меѓутоа во помал обем и не баш така масовно како што беше планирано, затоа што нели мораше да се запазат мерките, меѓутоа гледавме се тоа да продолжи со еден континуитет како што беше и предходните години, а се со цел нели постојано да се подсетуваме и да влијаеме од најмалите до највозрасните дека безбедноста зависи од сите нас. Не само од полиција, не само од мерките полиција што ги превзема невладин сектор, државни други институции, тука едноставно сите треба да дадеме допринос за да бидеме безбедни. И во сообраќајот, и во секојдневното живење и воопшто нели на овие наши простори. Денеска ја продолжуваме едукативната кампања на Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот за совесно и одговорно паркирање на возачите во на патнички моторни возила на подрачје на Општина Куманова, со тоа што заедно со училишните сообраќајни единици делиме едукативни прекршочни налози на секое возило кое што ќе биде регистрирано како непрописно паркирано. Ако имаме во предвид дека се ближат новогодишните празници, знаеме дека често пати се наоѓаме во ситуација каде што улиците се блокирани од непрописно паркирани возила и за цел да апелираме дека колку по-одговорно и совесно се паркираат возилата на обележаните паркинг места, толку помала ќе биде гужвата во сообраќајот додека се управува патничко моторно возило.